дека до крајот на оваа учебна година ќе има затворен базен во Струмица во склоп на основно училиште. Да. Потребите на училиштето ќе се користи базенот до 15 часот, до колку што работи училиштето. Потоа, општината дали под концесија, дали со одлука на совет ќе одреди како ќе се користи, ќе биде ставен во комерцијална употреба тој базен, што значи дека сите граѓани на општина Струмица ќе може да го користат. Но претпоставувам дека акцент сепак имаат основците и средношколците кои што ќе имаат потреба за изведување на наставата по физичко. До 15 часот ќе биде ставен во употреба на основците, насоки и препораки на Агенцијата за млади и спорт ќе бидат понеделник до среда да го користат основците кои што се од најголемото основно училиште, каде што ќе биде базенот, а потоа четврток и петок, доколку има услови општината да обезбеди превоз и за останатите школи кои што гравитираат околу тоа основно школа, односно сите основни школи кои што се на територија на општина Струмица, дали ќе обезбедат превоз општината, дали самото училиште, се со цел да можат и другите основци од другите школи да ги користат придобивките од овој базен.